Гевгеличани ќе плаќаат поевтино за прочистување на отпадните води. Ова го соопшти градоначалникот Сашко Поцков на денешната пресконференција и рече дека се надева дека овој предлог ќе помине и на седница на Советот за да може да се применува од 1 август оваа година. Доколку се усвои, намалувањето ќе важи до крајот на тековната 2018. Се работи за тоа што беше доста сензитивна тема, тоа е за цената на услугата за прочистување на водите и бидејќи има оставено параметри за како пондер за корекција на планската цена која е утврдена од Регулаторната комисија на Република Македонија, со пресметките после 6 месеци дојдовме до заклучок заедно со Управниот одбор на Комуналец и со директорот на Комуналец дека има простор за намалување на овој вид цена за конкретната услуга што ја спомнав во почетокот на моето излагање. Тоа значи дека граѓаните, кога велам граѓаните, физичките лица во општина Гевгелија ќе добијат намалена цена за услугата за прочистување на отпадните води и тоа од 13,37, таа е цена која плаќаат од февруар месец, бидејќи почна цената да се фактурира овој тип на услуга од февруар месец 2018, значи од 13,37 се намалува на 10,44 денари, тоа е некаде отприлика околу 25%. Намалувањето на прочистувањето на отпадните води ќе важи освен за физичките и за правните лица. За нив цената од 27,23 денари за прочистен метар кубен вода се намалува на 24,03 денари, или намалувањето изнесува 3,2 денари за метар кубен прочистена вода.